Лична карта, возачка дозвола, пасош, извод, свидетелство, диплома. Сите лични документи би го содржале терминот Република Северна Македонија. Спроведувањето на преспанскиот договор би значело и промена на денарите, на учебниците, на називите на институциите. Никаде во официјалната комуникација нема да смее да се употребува сегашното уставно име. Дури и во филмовите и сериите кои се финансирани од државата, што најчесто е и случај, ќе мора да се користи додавката Северна. Промената на уставот предвидена со преспанскиот подпис на Димитров и Кодзијас би се преточила во секојдневното живење. Македонија онли, ферти, ама билатерална, меѓу нас и грците. А не за цел свет, не признале 114 држави, и сега овој се најде најпаметен, тие, извини, не сме македонци, ние сме граѓани на Северна Македонија. Не бива така. И видите, интересна работа. Си оди, како си оставуваат, така си оди. Дали се сложува народот? Ма, они никого не пермаат, никого не гледаат. Само си одат напред, си изгласуваат, си прават. Се што си сакат, алал да им. Спроведувањето на договорот ке чини и пари. Промената на сите документи ке мора да ја платат граѓаните, или директно од свој џеп, или преку државниот буџет. Дополнително ке мора да се менуваат таблите со називите на сите државни институции, сите документи и целосната кореспонденција на администрацијата, полицијата, судовите, болниците, училиштата, факултетите, институтите и културните установи. Имаме вишок пари, имаме 500 евра плата, како не? Ќе платиме. Нека се гојат они со наши пари. Нека трошокот иде од владата, од буџетот. Најубаво така. 20 страници од договорот во целост можат да ги разберат единствено експертите по уставно и меѓународно право. Работата не би била завршена само со промена на уставот. Ке треба да се менуваат и сите закони и подзаконски акти, односно да се направи ремонт на целиот правен систем. Дополнително се предвидува и формирање македонско-грчки комисии, кои ќе прават ревизија на историјата и ќе го утврдуваат користењето на терминот Македонија во трговските марки, односно на производите. Неизвестно е и дали Скопско ќе остане најдоброто од Македонија и дали винариите ќе може да продаваат македонско бело и македонско црвено.